Меѓународниот славјански универзитет во Битола ги додели наградите на учесниците на конкурсот за карикатура, хумореска и афоризам „Јас и Тарпео“. На конкурсот пристигнаа карикатури од 78 автори, афоризми од 49 и хуморески од 30 автори од седум држави. Наградените автори добија златни, сребрени и бронзени плакети и парични награди. За конкурсот беше специјално изработена статуетка на Итар Пејо, која се додели само на првите места. Насловот инаку е смислен поради околностите во кои се наоѓа сегашната држава, односно јас и Тарпео како символ за секојдневната снаодливост која се бара од сегашните луѓе за еден пристоен живот, односно за да можат да излезат на крај со денешните проблеми. Меѓународен е фестивалот, односно конкурсот, и се надеваме дека ќе заживее. Ова е, условно да кажам, прва година, пилот проект. Очекуваме дека ќе добие многу поголема поддршка. Освен главните награди, комисиите одлучија да доделат и специјални награди на дел од учесниците на конкурсот. По доделувањето на наградите беше отворена и изложба од карикатурите кои пристигнаа на овој конкурс. Можам да кажам дека бевме во една голема дилема кого да го наградиме, затоа што имавме необичајно голем квалитет во целата таа работа. Посебно нас не радува што ние овде во Република Македонија одново се, јас би рекол, од пепелта, како птица Феникс, издигнува хуморот и сатирата. Имаме многу добри афористичари, автори на хуморески, за карикатуристи да не зборам. Организаторите на овој конкурс истакнаа надеж дека организацијата во иднина ќе биде уште подобра, а секако очекуваат и поголем број на автори кои би конкурирале.